Почитувани на телефонска линија го имаме Васко Јосифовски од Сдруженијето Тутунска надеж, со кого што ќе поразговараме во однос на тековните предизвици кои што ги имаат тутунарите за се уште актуелната реколта, која што патем завршува денеска, 29. февруари, но и со какви предизвици ќе се соочуваат тутунопроизводителите за новата реколта. Васко, најпрво, дали се слушаме? Да, се слушаме. Оно што најпрво би сакала да запрашам е каква е твојата оценка за текот на реколтата која што измина, со што се соочуваат тутунопроизводителите и како сметате дека ги надминавте тие предизвици или проблеми кои што беа во текот на оваа реколта? Па, би рекол, дека имавме една, на некој начин, доста интересна откупна сезона. Почнавме со некои 300 денари за прва класа, па стигнавме до 365 денари за прва класа, што може би до некаде е неуспех, до некаде, од некаде е и успех сепак да се покрене цената за 1 евро, не е мала работа. Задоволство кај нас, како тутунопроизводители, многу нема. Верувам дека ниту откупувачите не се многу задоволни од она што го откупија, затоа што дел од тутунарите си дозволија да понудат се и се што, да запакуваат во пакетите се што им дојде под рака, така да мислам дека некое место за големо задоволство не постои. Како и да е, можам да речам дека дури добро е што завршува ова откупна сезона и наша обврска, па и на сите други чинители, е да се посветиме на малку посериозно на ините реколти, не само на ова што следува, него и натаму, да се воспостави некој траен систем на соработка кој што ќе нуди и квалитет на откупувачите и добра цена за тутунарите. Би се рекло дека тутунарите треба да бидат задоволни заради тоа што се беше откупено практично, може би повеќе од 90% во прва класа. На што асоцира тоа и дали на таков начин се обезбедува иднина на тутунопроизводството со оглед на тоа што има практично 5 класи, а се ценеше само во прва класа? На што насочува овој начин на откуп? Самото ценење на сиот тутун, фактички не беше ценење, тоа беше преземање по определена цена од 365 денари за прва класа, зборува многу. Лично јас сум незадоволен од таков начин на откуп, затоа што имаме тутунари кои што навистина се трудат да произведат квалитетен тутун и произведуваат квалитетен тутун. Имаме дел на тутунари кои што едноставно одат на тоа да произведат колку можат повеќе килограми и не обрнуваат внимание на квалитет. И дојдовме во една ситуација кога квалитетен тутун, реално, кога би се ценело според правилник за квалитативна проценка, би одел, да речеме, некаде со помеѓу прва и втора класа проценка, се зеде за прва класа, меѓутоа се случи тоа што се случи, тутун со никаков квалитет, едноставно тутун кој што во нормални години би се исфалил, не би се откупил, се откупи во прва класа. Значи, она што е квалитет мора да се одвои од она што не е квалитет. Ворете да има цена и она што не е квалитет и за него е вложен труд, меѓутоа квалитетот секогаш мора да излезе на некое повисоко ниво, мора да се разбере дека квалитетот мора да биде подобро платен. Проценките се дека, првичните проценки беа дека максимално ќе има 14 милиони килограми, меѓутоа од она што барем за сега се најавува од надлежните институции е дека се откупени околу 15 милиони килограми. Зошто се важни овие бројки? Заради најавата од страна на ресорниот министер Николовски дека во случај до 15 килограми да тежи актуелната реколта, тогаш тутунарите ќе добијат и поголеми субвенции. Реално не е откупен ниту грам повеќе од 14 милиони килограми. Може би ќе се појават на хартија повеќе од 15. Последна цифра е 14 милиони и 600 килограми. Се работи за следното. Сите откупувачи не одбива
ништо на влага, не одбиваа на песок, не одбиваа на негодно мувла, не одбиваа дури ни колку што изнесува тежината на пакетите. Се случуваше пакетот 2 килограма и 100 грама да му се одбие тежина од кило и 800 грама. На тој начин, тутунарите, мислејќи дека заработуваат, се оштетени со 20 денари по килограм за на субвенции. Мислам дека сепак се надевам дека нема да се стигне до оние 15 милиони и 1 килограм и дека тутунарите ќе ги добијат ветените 100 денари. Сега тема преговори за престојната реколта. Започнати се преговорите, многу малку има информации како се движат и какви се предложените цени, барем до јавноста нема стигнато одредени конкретни и потврдни информации со кои што би можело да се располага. Кои се вашите очекувања со оглед на тоа што и годинава се предпоставува дека ќе има одредена инфлација, а секако тоа е многу важно заради тоа што треба да се пресмета одредена рентабилна цена која што би била прифатлива за тутунарите за да можат да очекуваат и одреден профит од наредното планирано производство? Предлог договорите до Сојузот на земјански здруженија стигна на 20 февруари. Председателот на Сојузот на земјански здруженија Менде Самаровски имаше рок од 5 дена да се произнесе по тие договори и мислам дека е вратен одговор дека цените се неприфатливи. Според она што јас го знам, три откупувачи има понудено цени од 375 денари за првата класа и не би навлегувал сега во спекулација, пошто не ги знам точно останатите класи како им беа, меѓутоа во интерес е секогаш првата класа. И мислам дека Сојузот во некој случај не би требало да прифати. Меѓутоа, без оглед дали Сојузот ќе ги прифати тен или нема да ги прифати, монополите немаат обврска да го почитуваат нивното мислење. Едноставно може да си почнат да си прават договори онака како што тие сметаат и никој ништо не им може. Едноставно законот е целосно на страна на монополите и тутунопроизводителите, баш тука се доста оштетени. Практично тоа е и пречката, легислативната пречка која што треба да се надмине за да бидат на исто ниво и оние кои што произведуваат, пред се тие кои што произведуваат, но и оние кои што побаруваат. Јасно. Фака остануваме на она дека она што ќе го понудат монополите, тутунарите се обврзани да го прифатат. Без договори не можеме да садиме тутун, сега да душа ниту тие без договори не може да откупат тутун, меѓутоа факт е дека сме принудени да го прифатиме она што тие ќе ни го понудат. Тука мора да се изврши корекција во законот, мора да се изнајдат начини за некоја, ајде да речам, праведен начин на формирање на цената на тутунот, да не биде дека само се прифаќа она што го нудат откупувачите или пак се прифаќа она што го бараат тутунарите. Мора да се воспостави некој систем на соработка, некој систем на взаемна доверба. Ова вака регулирано е едноставно еднострана работа и е целосно неприфатливо. Бидејќи станува збор за период на избори, кој што ќе трае, сигурно некаде сега зборувам во однос на тоа колку и собранието би можело да се вклучи во однос на тие законски измени, тоа значи дека и оваа производна сезона и оваа реколта која што е на прагот ќе измине без законски промени во законот за тутун и тутунски производи. Барем не се очекува нешто да се измени, бидејќи и не е во можност собранието да гласа. За измени веќе доцна поради предизборниот процес.
сојузот беше тој кој што можеше да достави предлог измени, не се доставија. Пратениците од опозицијата на два пати доставија предлог измени, мнозинството не ги прифати и останува се решава во следниот парламентарен состав без оглед каков ќе биде. Да веруваме дека ќе се изведат сили да се надменува, иначе останува отворена можноста за анекс на договорите на есен, па на тој начин некако да се исправи неправдата доколку се инсистира на вакви договори какви што се сега. Јас би сакал да потенцирам дека доколку се тргли со вакви договори, а доколку се цени според правилни, тогаш можеме да очекуваме цена некаде од 317 денари. Така, се углед на тоа што имаме и правилник во однос на класите. И... Дури имаме можност да слезиме на 261 денар, што е неприфатливо. И мислам дека овие вакви цени може би се добри, макар што, повторно ќе кажам, се далеку од она што треба да бидат, доколку се цени исклучиво во прва класа. И уште еднаш ќе потенцирам, дури и ценењето во прва класа со вака понудени цени е на некој начин некаква кражба. Се што е под просек некој од 450-500 денари е неприфатливо за тутунопроизводителите, да не зборуваме за она дека ние настојувавме 600 денари. Тоа е производ на она што многу пати сум го повторувал, откупот на неквалитетен тутун по 365 денари, квалитетниот сигурно си своето на двојно повеќе, што значи дека и оние 600 денари што ги баравме не се неоправдано барани, него тоа е некоја реална цена. Јас се обидов да извадам некои бројки, да на некој начин да видам на што би испаднале, за да не паднеме под 365 денари просек. И ова што сега ќе ви го кажам, ќе ве фрапира и вас, веројатно и тутунопроизводителите. Доколку се знае дека во еден тон тутун, квалитативно, 150 килограми одат во прва класа, 620 килограми одат во втора класа, 200 килограми одат во трета класа и до 30 килограми одат во прва дополнителна. Ова е доколку се цени според правилник, онака како што треба да се цени. Во тој случај, ако би имале за првата класа 500 денари, за втората класа 400 денари, за третата класа 300 денари и за првата дополнителна 200 денари, ние ќе добиеме просек од 389 денари. Значи, со вака високи цени, доколку гледате бројките се доста високи, доколку се цени според класи, ќе дојдеме до 389 денари. Што значи, некаде околу 20 денари, повеќе од она што го постигнавме изминатава откупна сезона. Мислам дека несериозноста на откупувачите се гледа токму преку овие бројки. Јасно. И на крај, последно прашање, кои се вашите очекувања во однос на тоа дали ќе се зголемат површините и семејствата кои што одгледуваат тутун, со оглед на тоа што оваа земјоделска гранка се поврзува со 30.000 семејства кои што склучуваат во просек договори за производство на тутун? Оваа година откупувачите ќе побаруваат некаде 20 до 22 милиони килограми тутун. Јас уште од сега можам да кажам дека над 17 милиони килограми ќе биде успех. Не верувам дека некој ќе се врати на тутуното тие што го откажа. Не верувам дека оние што го садат ќе насадат нешто повеќе, затоа што реално за тутун треба луѓе, а луѓе за работа има се помалку. Младите се повеќе бегаат, парите стареат и со самото тоа физички се веќе хендикепирани за да произведат повеќе. Значи, за очекување тутуно производството да продолжи да опаѓа,
се додека не успееме на некој начин да ги задржиме младите во селата. До тогаш не можеме да се надеваме на ништо добро. Васко, благодарам за разговорот. Се надевам дека ќе имаме можност повторно да разговараме, а секако ќе имаме заради тоа што доправа ќе има предизвици во однос на тутунопроизводството и со наредната реколта. Поздрав, се слушаме и ќе бидеме во тек за сите новини и информации што се однесуваат до тутунопроизводството. Почитувани, тоа беше Васко Јосифовски од Тутунското сдружение Тутунска надеж. Ние продолжуваме со програмата Радио што се гледа.